Внимавајте на далноводите, наводнувањето може да биде кобно. Цевките за наводнување се главните предизвикувачи на струјни удари во регионот. Далеководот нисок, цевки високи и дигат ги нагоре и удрен може. Досега неколку луѓе од регионот настрадале од струен удар. Да пострадале од струјата, од далеководите. Не, треба луѓето да внимават, како секој е свесен да внимава. Има си знаци таму, има си се поставено. Сега кој не внимава? За да не се случуваат вакви немили случки, од МЕПСО уште еднаш ги предупредуваат жителите да внимаваат. Во екот на врвот на сезоната на наводнување, до земјоделците да бидат особено внимателни кога ракуваат со опремата за наводнување, односно со цевководните системи и со системите за распрскување, и да бидат особено внимателни на локациите каде што ги поставуваат. Тоа значи никогаш да не ги поставуваат цевководните системи во трасите на далеководите или под проводниците, а исто така и за деловите за распрскување да не ги поставуваат под трасите. Со тоа се изложуваат на огромен ризик, заради тоа што алуминиумот од цевките е проводник, а и водата е проводник. Значи се изложуваат на огромен ризик по своите животи, а го доведуваат во опасност и редовното и навремено снабдување со електрична енергија и работата на електропреносниот систем. Последна жртва на невнимателност при наводнување е 27-годишен жител на Мустафино. Го загуби животот од струен удар, а неколку луѓе поминаа со тешки телесни повреди.